Спортският и рекреативен център Сарай, основан во 1948 година во Сарай, Скопје, е едно од најстарите рекреативни зони во градот, со површина од 240.000 метри квадратни. Почетно планиран како дел од регионот Сарај и Матка, дизајниран да вклучува базени, фудбалски терени и други рекреативни објекти. Токму поради неговата локација на брегот на реката Вардар и Треска, место познато како Састав, и езерото Треска со годините се разви во центар за спорт и забава. Иако беа планирани понатамошни развојни проекти, вклучувајќи поврзување со блиските зони како водно, многу иницијативи останаа нереализирани. Денес, спортскиот и рекреативен центар Сарај, наоѓајќи се на сливот на реките Вардар и Треска, стои како водечки спортски и рекреативен центар во Скопје, Македонија. Добродојдени за спортски ентузијасти на сите возрасти, тој располага со разновидни содржини вклучувајќи фудбал, кошарка, ракомет, тенис и атлетика. За оние кои сакаат да ги одржуваат своите фитнес рутини, центар зони за фитнес активности. Семејства можат да уживаат во голем број на детски игралишта и мирна пикник област, правејќи го идеален за еднодневен излет кој ги задоволува сите генерации. Познат по својата брижлива нега, паркот Сарај е препознат како еден од најчистите и најодржувани паркови во Скопје. Со своите модерни содржини и просторни терени, тој нуди идеална средина за одржување на активниот начин на живот и за задоволување во мирот на природата. Во минатото, на познатото место Састав, се наоѓал кајакарскиот клуб на диви води Ластовица. Моментално објектот е затворен, но во летен период со дозвола од надлежните може да се користи за рекреација или за одбојка на одбојкарското игралиште на песок. Спремни сте да ги истражите спортските и рекреативните понуди во паркот Сарај. Кликнете на копчето за лайк, оставете коментар и споделете го ова видео со вашите пријатели. Не заборавајте да го заследите нашиот YouTube канал за уште повеќе видеа од прекрасната природа и скриените богатства во Македонија.